За три проекти Општина Пробиштип ќе бара пари од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Идејните проекти со комплетна техничка документација се завршени. И со истите, локалната самоуправа аплицира на повикот кој завршува на 31 август. Целосно реконструкција, модернизација и санација на киносалата во Пробиштип, која е предвидено да се претвори во еден современ мултимедијален центар на задоволство на сите граѓани на општината. Целосна санација и реконструкција со нов лик на спомен паркот Братство и единство со најразлични рекреативни содржини и санација на патниот правец Пробиштип, населено место Стрмоше, третиот проект. Но освен за развој на Пробиштип, општината се залага и за развој на населените места. Така, преку друга програма, локалната самоуправа планира да обезбеди пари за проект во Злетово. Преку програмата на Балкан Бет подготвивме проект за реконструкција на Домот на културата и киносалата во Злетово со современа музејска поставка во вредност од 18 милиони денари. Кои проекти преку агенцијата ќе бидат одобрени, ќе се знае на почетокот на декември, кога ќе заврши комплетната евалуација и ќе се изберат најиздржаните проекти. Инаку, преку истиот повик, Штип бара пари за изградба на улици во Караарман и пат кон селото Шашаварлија.